Ove mojata skript stranaka za što stavam dokumenti. Dokumentite obično se во Word. Тоа е програма што ги охрабрува корисниците да стават документи кои што ги работат, а од друга страна, значи од една страна да можат да симнат документи кои што им се потребни нив, а од друга страна па да ставаат документи. Еве како изгледа скрипт страната, тоа се документите кои што јас сум ги ставала до сега. Имаме сите документи ставени, ми се чини дека се според датата ставени, еве одам надолу, се враќам до 2008 година, не знам кога сум го почнала ова, доаѓам на страницава на еве на документот Personal Essays EFL Student Samples. Ова документ е прочитан 12.434 пати. Е споделен, го имам на блоговите, на вики страниците, на не знам каде. И сега ќе направам јавна колекција, public collection, и затоа ќе кажам add to collections. Јас во моментов нема сега да го, или ајде нека биде, еве таа креирана е од претходно. Се вика EFL Students Essay Samples. Таа е public. Значи, еве, Create New Collection. И таа е public и moderated. Што значи тоа? Тоа значи дека другите луѓе, кога ќе ја видат колекцијата, може би ќе сакаат да стават документ исто во оваа јавна колекција. Moderated значи дека јас, како некој што е започнал таа колекција, сакам да проверам прво дали документот кој што сака да го ставате во ред или не е. Или не е во ред. И се враќам назад во моите документи. Тоа е тоа. Значи, колекциите се многу лесна работа. Она што посебно ме интересира еве овде кај имаме Personal Essay Topics, многу посетуван документ. Посебно ме интересира како, колку, кога луѓето ќе бидат заинтересирани на вистина да правиме заедно, да правиме јавни колекции. Во тој документ имам околу стотина домашни работи, есеи на ученици. Меѓу другото, во колекцијата напишав ако сакате и вие, ако и вие предавате англиски јазик, ако и вие имате домашни на учениците есеи, ставајте ги есеите тука, па да видиме како учениците во светот кој што учат англиски јазик пишуваат есеи. Благодарам.